Благодарам, почитуван претседател. Морав да реплицирам од проста причина што да не ја доведеме јавноста во заблуда. Искуствата во светот се најразлични. Поставуваат фотоволтаици и на патишта, и на објекти, и на секакви места. Меѓутоа, во Република Македонија има една специфика. За жал, за жал, во Република Македонија готово една четвртина од земјиштето е голина или неплодно земјиште. Значи, земја имате за фотоволтаици колку сакате. Колку сакате, ништо да не загрозите. Нити земјоделско земјиште, нити шумско земјиште, нити води, нити патишта, ништо да не загрозите. Имате земја колку сакате, и тоа државна земја, државата може да ви ја даде за 1 денар. И да ви рече: „Браво, ова е за поздравување.“ Е, што е проблемот сега? Проблемот е што нашите газди сакат преку политиката да стигнат многу блиску до патот, многу блиску до далноводот, многу блиску до сѐ она што претставува инфраструктура за фотоволтаичните фарми. И сакат да си ги намалат трошоците и затоа ги ловат земјоделските земјишта кои се во оваа насока. Дајте да расчистиме ко држава. Кога имаме толку неплодно, нефункционално, никакво земјиште, кое може да се искористи, зошто овие зафати да ги правиме во земјоделско земјиште? За мене е несфатливо. Односно, сфатливо само од аспект дека тоа е чисто профитерство и бизнис интерес. Ниеден друг изговор не ми легнува. Благодарам.